кој би му дал на ветеринарен техничар да изврши атентат, праша обвинетиот за 27 април Игор Јук, кој што според обвинението носел пиштол и требало да го ликвидира тогашниот лидер на опозицијата Зоран Заев. Зборувајќи за неговиот живот за починатиот 21-годишен син, но и за новородената керка која се уште не ја видел бидејќи бил во притвор, обвинетиот Игор Јук се расплака во судницата. Во неговите завршни зборови кажа дека додека вистинските виновници кои ги отвориле вратите и организаторите на протестите се амнестирани и располагаат со своите дебели банкарски сметки, обичните смртници скапуваат по затворите. Главните виновници Крсто Мукоски и Сашо Василевски, кои ги отворија собраниските врати за да влезе толпата, беа амнестирани, кој ќе даде задача на ветеринарен техничар да изврши атентат. Ако дал наредба некој за атентат на премиерот, зошто не го фата тој што го нарачал атентатот? Пратениците пак се бранеа со молчење да не бидат прашани кој го нарача нападот. Главните актери се на слобода, слободно располагаат со нивните дебели банкарски сметки. Во своите завршни зборови пак обвинетиот оперски пејач Игор Дурловски на судот му порача да го затворат ако пеењето химна било тероризам. Којто е подпалувачки говор со кој сум повикувал нарушење на уставниот поредок, ако е вистина тоа што го вели основното јавно обвинителство, тогаш осудете ме. Врз основа на изјава на обвинет, основното јавно обвинителство ме терети дека сум правил нешто за интерес. Одвратно е тврдењето дека сум бил платен да протестирам. Во 20-тина минути обвинетиот разузнувач Мунир Пепич убедуваше дека снимките кои биле презентирани во процесот покажуваат дека не извршил физички напад, туку дека во собранието им помагал на повредените во нивното извлекување. Моите предпоставени не одбиваат дека да потврдат дека сум бил службено. Тоа е доставено и во обвинителство и во судот. Мојата службена белешка дека сум бил службено со службени обврски. Јане Ченто пак во своите завршни зборови рече дека од страна на одредени полициски и обвинителски структури добил понуда да биде заштитен сведок за крвавиот четврток, а наместо тоа да не биде обвинет во случајот. Завршните зборови на последните четворица обвинети се закажани за во четврток, пошто ке следи и пресуда. Обвинетите побараа ослободителни пресуди. Бидејќи како што рекоа, доказите кои што обвинителството ги понудило против нив не покажале дека тие сториле терористичко загрозување на уставниот поредок. Од друга страна, обвинителката Русковска бараше да се казнат согласно закон или во овој случај законот предвидел над 10 години затворска казна.